Litera 2023-та, меѓународен фестивал за литература и илустрација за деца во чии рамки се одржуваат широк спектар активности наменети за различни целни групи, стручна јавност, издавачките куќи, децата од школската и предшколската возраст, родителите, илустраторите и книжевците. Тие за ова пето издание најавуваат доста богата и разновидна програма. А меѓу другото, она кое што исто важно и ќе го споменеме во текот на разговорот е дека гостуваат во пето издание тројца врвни креативци илустратори од Хрватска, големи имиња на хрватската илустрација кои што ќе го споделат своето искуство со македонските илустратори на ова пето издание кое што започнува вечерва во 19 часот со своето официјално отворање и ќе трае до 27 мај како што спомена во музеот на град Скопје. А во утринска Натилма во нашето студио ни доаѓаат еден од оние хрватски илустратори кои што споменав, тоа е Доминик Вуковик, кој што е заедно со Софија Семенпиева во студиото, која што е организаторка и графички уметник во Литера 2023, односно во Литера како фестивал. Добар ден за вас и добро дојдовте во нашето студио. Ви благодариме на просторот кој го одвоивте и со тоа ја поддржувате реализацијата на Литера. Имате навистина богата програма од тоа кој што јас можев да го погледнам. Ке во следните минути ќе објасниме што секој имаат можност да погледнат оние кои ќе бидат дел од овогодишното издание пето на фестивалот, но и ќе позборуваме за самата организација, бидејќи фестивалот трае од 23 до 27 мај и ќе бидат исполнети овие денови практично целодневни настани ќе има, како со она кое што ете кажав ќе имаат можност хрватските илустратори да го пренесат на македонските, но и да со работилници и останати мастер-класови кои што ќе ги има, да ете, споделат што знаат и на некој начин тоа практично да се види, па и да се научи од нашите македонски илустратори. Па повелете, како ќе биде денешното прво официјално отворање вечерно, а понатака и што се друго го обележува ова пето издание? Вечерва во 19 часот во музеот на град Скопје е свеченото отварање на фестивалот. Фестивалот се отвора со изложба на која има повеќе од 200 илустрации од нашите гости од Хрватска и од македонски илустратори кои твореа на тема Свет со љубов, на конкурсот кој беше распишан во рамки на фестивалот Литера. Официјалната програма почнува од утре. Имаме богата програма, програмски активности од најмала возраст, за деца, за родители, за професионалци, професионални илустратори. Ќе читаме многу сликовници, ќе разговараме, ќе создаваме приказни. Годинава сериозно се потрудивме да имаме широк спектар на активности, да секој си најде своје каче на Литера. Нешто што е годинава важно е дека главниот фокус токму го посветуваме на младата илустраторска фела која што се развива во Македонија. Имаме повеќе работилници токму за нив. Се надеваме гостите наши од Хрватска ќе го пренесат нивното искуство и ќе разменат некоја техника и пристап кон илустрацијата. Да, ете кога сме кај таа размена, нели, на она кое што го одбележува вашето творење во светот на илустрација, но и она кое што го поседувате веројатно како талент, Доминик, би ве прашала колку за вас представува предизвик која ваквото представување на некој начин на еден ваков фестивал како што е Литера и како е замислено вашето гостување, односно присуство на самиот фестивал. Што е тоа со кое што вие ќе се... Реко би да е... Изазов е, можда највеќи изазов е како поедноставити илустрацију, као у контексту ликовне уметности. Ја би рекол да е најважније илустрацију демистифицират као да е тоа нешто одвоено од сликарства. Тоа е заправо примјењено сликарство или примјењено кипарство или може би било која е примјењен уметнички медиј. И најважније код илустрација е заправо да се зна да е то на неки начин језик кој е изражен у неком уметничком медију. Тоа би био највеќи изазов, јер илустрација се заправо бави комуницирањем. И највеќи изазов е то да сваки од илустратора или автора освести тоа код себе и да на тај начин црта. Ако е нетко препозна свој сензибилитет као уметник,
i uspije ga prenijeti u mediji s kojim se bavi, u crtež ili sliku, onda je on već na dobrom putu. To je najveći izazov. I najveći izazov je to prvo to kod sebe prepoznat i onda još veći izazov prepoznat to kod nekog drugog ili nekom drugom to pokazat da radi na taj način. Ja zbog kratke crtike se potrudam da go privedam Dominik. Еден од главните предизвици на Доминик е токму да покаже дека илустрацијата не е ништо поразлично од сликарство, вајарство, графика и да исто голем предизвик е да секој еден од авторите кои се бави со илустрација да го препознае тоа кај себе и да да се успее изразит на тај начин. И да се изразува на начинот да успее да се изрази на тој начин. Мислам, као код цртање постои више вештина. Цртеж може бити добар ако добро изгледа, али добар цртеж може бити добар и ако е јасен. Да, цртежот може да биде добар ако добро изгледа и цртежот може да биде добар ако е јасен. Да, ако добро комуницира. Важноста е на илустрацијата да добро комуницира со публиката, така? Да, со оним кој промадра. Всушност, тоа е и самата умешност на илустраторите да преку своите илустрации пренесат одредени пораки и на тој начин да и комуницираат со публиката и тие кои што ја следат да одлучимо у пораците. Дали е илустрација на цела илустрација да пренесе поруку илустраторот преку своите илустрации. Да. Илустрација може директно пренет поруку ако е само за себе, ако е илустрација уз текст, као што е у сликовници или у книзи, онда илустрација може заправо додати нешто што е измеѓу редака, и оно што е да не поновиш оно што е писац написал, него да принесеш тоа еш као илустрација може бити пуно тога, але она заправо шаље поруку увек, она комуницира и она заправо може обогатити и оплемените неки садржаји. Илустрацијата е може да функционира засебно без текст и да пренесе пораката, но тука е и кога е во функција со текст, во функција на сликовница, илустрацијата може да го открие еден друг начин на размислување, друг правец на функционирање. Јас со свој зборови тоа го... Мислам да, тоа е тоа. И мислам дека сите разбравме, ниве, но бидејќи мораме да имаме некој превод, затоа и ета вака да е помогнеме во комуникацијата. Ке ги споделиме и останатите хрватски илустратори кои што ќе бидат дел од Литера 2023. Така, со нас се Бранка Холингстворт Пнара и Николина Манојлович Врачар. Они се веќе во музејот, работат на финалните детали за подготовка на вечерашнава изложба. Сите тројца илустратори се различни во својот пристап кон илустрацијата. И тоа е богатството кое го имаме на Литера. И ги охрабрувам и ги повикувам сите млади илустратори да дојдат, значи од секој еден илустратор може нешто различно да се научи, кое што ги имавме, внимававме на тоа какви ментори носиме и што сакаме да постигнеме и каква и што да им покажеме на публиката. Работиме на развојот на илустрацијата во Македонија, сакаме да предонесеме и тоа се некои наши цели. Дако што верувам дека успешно ги исполнувате и ќе бидат со ова следно издание кое што го најуваме. Софија, споменавте дека ќе биде изложбата меѓу останатите три изложби од автори од Хрватска, ќе биде изложбата Свет со љубов, во која што ќе бидат изложени дела на млади македонски илустратори кои што учествуваа во конкурсот. Прашањето ми е колку сте задоволни од самиот одзив на конкурсот кој што го имаше оваа година. Што значи, колкав интерес има кај младите илустратори, колку тие се амбициозни да бидат дел од еден ваков фестивал и како сите тоа го спроведовте, да речеме, за да има еден крајен резултат и изложба? Година во одзивот на конкурсот е огромен и е сериозна наша голема радост и веројатно го постигнавме тоа што и сакавме да го постигнеме.
ќе почнам на кратко. Од прошлата година за прв пат решивме Литера да објавиме конкурс за илустратори, со кој што ќе ги промовираме и надвор од нашите граници. Годинава втор пат и бројката е сериозна. Сериозна бројка и неодамна имавме средба со илустраторите кои што беа селектирани. Многу се внимаваше на селекцијата кои пет илустратори ќе влезат во изложбата и кои ќе ги представиме, но не значи дека сите останете беа лоши илустратори, туку гледавме овој пат се врзувавме на темата кој точно ја доловил темата свет со љубов. Имаме текако талентирани илустратори во Македонија и нас ние предизвик од година во година тој конкурс да расте и да се шири меѓународно, да постане меѓународен конкурс. Да, сериозно, најубавиот дел за еден уметник е она размената на искуство и вмрежувањето. Така е. Тоа е тоа што е и целта на конкурсот. Мислам дека би било соодветно тука да го прашам повторно Доминик дали успеа да овие денови види нешто од оние дела од самата изложба Свет со љубов на македонските млади илустратори и какво е вашето мислење вака на кратко? Дали си успеал да видиш она изложба Свет со љубов на македонски илустратори кои сме поставили во музеј град Скопје? А, јуче кога сме биле, дали си успеал да видиш она илустрација? О, да. Да. Ја сам јако изненаден заправо колико то добро изгледа. Изгледа заправо прво репрезентативно за сцену. Ја мислам да е ова изложба Литера, да е то една јако добра иницијатива и една од лепших иницијатива везана за тоа да се обогати еден дио ликовне културе и сцене. Така да ми е јако драго да се ту. Доминик принесе дека сето тоа добро изгледа и дека му е драго дека да е тука и дека е сето тоа убаво спакувано и репрезентативно е представена илустрацијата. Па ете ве покануваме и вас и целата македонска јавност да вечер ни се приклучи, па и деновите кои следат. Ние сме до четврток. Да, треба да дојде. До сабота сме, да, до сабота сме. О, да, се извинувам, да, до сабота, до вторник, до сабота 27. 27 затварањето на фестивалот. Да. За секој еден граѓанин има што да види на Литера и тоа е едно збогатување на она визуелна култура на сите нас. Ќе споменам и конференцијата Македонска современа илустрација, која што е исто дел од годинешното издание на Литера, што ќе биде дел од оваа конференција, која што тоа кое што јас успеав да се информирам, а сите кои што сакаат дополнително може да се информираат и на вашата веб страна, за тоа што содржи конференцијата, но еве дека ги сместиме и конференцијата и сликовницата во еден вака, да, одговор за да може да нели споменеме и за тој дел. Литера практично постои и е, нели, како сликовницата, како медиум го третираме како фестивал. И многу често се прашуваме докаде е македонската современа илустрација? Колку имаме ние македонска современа илустрација? Колку можеме таа да биде извозно ориентирана, сликовницата како производ? И тука отвараме две панел дискусии. Едната панел дискусија е посветена на од точка до илустрација за илустрацијата на менета, а втората панел дискусија е од буква до приказна. Какви приказни создаваме? По кои им читаме на нашите деца? Како ги пакуваме тие приказни? Ќе начнеме на конференцијата ќе начнеме низа прашања кои што верувам дека ќе стратешки ќе ни помогнат и нас како фестивал и се надеваме дека и државата ќе има слух да слушне што мисли стручната фела која се бави во делот за илустрација и поточно за литература за деца. Многу теми сакаме да ги начнеме. Не би биле ние Литера ако не пробуручкаме онаму каде што можда е онака комфорна зона. Важна ни е годинава конференцијата, важна ни е да стигне тој глас и да почнеме сите ние да размислуваме поразлично, да се трудиме, да имаме што поголем квалитет, да биде тоа сето тоа спакувано и поддржано како што треба, нормално, и да ги инспирираме младите генерации да се бават со илустрација и со пишување на сликовници и издавачките куќи да можат да продуцираат квалитетни изданија кои што со задоволство ќе ги промовираат надвор од границите. Имаме квалитетни сликовници во Македонија, имаме квалитетни автори, илустратори.
но секогаш треба да работиме на што подобро и подобро. Така, или како што стои во описот и на вашата веб страна за самиот фестивал, дека квалитетната литература за деца е едно од исклучително значење за развојот на нивните генерации и градење на современо мултиетничко и инклузивно општество, и едно од главните цели, како што споменавте, е токму популаризацијата на литературата за деца и млади и подигнување на свеста кај родителите и децата, што е особено важно, ќе се согласите, да. Сигурно читањето на вашата работа за важноста на ова. Еден од главните сегменти. За интелектуалниот, но и емоционалниот развој кај децата. Literafestival.com е вашата веб-страна на која што може да се информираат сите оние кои што ги интересира подетално програмата, така, која е, има и новија флаери, ако може и нашата камера да ја забележи. Сте по час како ќе се одвива од вторник до сабота. Ова пето издание на Литера 2023 и ќе кажеме дека и наградите оваа година исто ќе бидат во фокус и со тоа и ќе го заокружиме. Затварањето на фестивалот е практично со наградите Литера. Тоа е сериозно признание на оние кои што творат во фелата. Некој ќе рече може да и незначително, но е сериозен ветер во грб. Секое признание е значено. Да бидем искрени, дури она пофалба, мала пофалба е признание кое што ни дава мотив плюс да продолжиме онаму каде што сме зацртале дека сме тргнале. Да. Литерата наградите годинава се доделува за 2022, значи одиме за 2023 е следната година ги доделуваме, ги доделуваме 2022, 2021, короната не бевме спречени 2021 да успееме да го 2020 беа поделени и така градиме и ние учиме низ чекорите на создавање на фестивалот. Така е. Сепак е петта година за нас е еден мал, но значен јубилеј и полека, но сигурно Литера станува сериозен македонски културен бренд. И само пред да се одјавим и да ви се заблагодарам за гостувањето, уште едно прашање, Доминика, тоа е за како всушност се одвиваат и дали и колку постат вакви фестивали во Хрватска или фестивал кој што е посветен на илустрацијата. Или настани... Дали имате фестивали кои се посвечени баш илустрацији? Бити ќе у Пули се спрема една таква иницијатива као фестивал илустрације, али немамо баш неки догаѓај кој е посвечен исклучиво илустрацији. Имамо разни фестивали у којима присуствују уметници свих категорија. Измеѓу осталок, ту се приклјуче и илустратори, али да еден фестивал исклучиво везен за илустрацију, то за сад немамо. Је у плану, али немамо га. Мислам дека не треба превод. Да, се спрема во Пула фестивал некој сличен. Да. Но нема никој посебен настан кој што се посвети на само на илустрацијата, туку има заправо управо сад се у Пули догаѓа еден фестивал за децу, односно за дечју книжевност. Да. Монте Либрич. И сад оно поздравувам исто се у Пули моје полежане со Монте Либрича, јер ту има заправо Ту су разговори са авторима, са писцима, али ту су разговори и са илустраторима. Али то није исклучиво везано за илустрацију, него опченито за дечју книжевност. Да, во моментот се одржува фестивал Монте Либрич во Пула, кој што е посветен на литературата за деца. Да. Да. И Домини ги поздравува своите колеги илустратори. Да. Благодарам за гостувањето, Софија, и за вас, Доминик, што и покрај или обврските кои што ги имате и тековните работи поврзани со овогодишното издание на Литера, успеавте да одвоите време да бидете дел од утринската тема, за да може да ви го представиме тој на нашите гледачи, да ја видат, да слушнат од нас, но и да ја видат програмата и овие денови да бидат дел од публиката, која што верувам дека ќе се утиде со импресии, но и со нови работи кои што ќе може да се научат од овој днешните гости и учесници во на Литера 2020. Благодариме на просторот и времето кој го одвоевте за нас.